Драги мои, добре дојдовте во уште едно издание на улица Македонија. Претпоставувам кога седнавте дома и размислувавте што да гледате денеска интересно, знаевте дека е ова терминот за улица Македонија. Кога размислував кога да викнам денеска да прошета низ нашата калдрма и да раскаже за се она што го работел во изминатиот период, не можев да не се сетам на една девојка која што е според мене и според многумина најавангардната појава на нашата естрадна сцена. Кога е да се појави на фестивалската сцена, па да се појави на свој некој настап, секој се изненадува со некоја нова креација. Дали се работи за незиниот изглед, за незината вокална изведба или се што е поврзано со неа е повторно и повторно изненадувачки. Она е неповторлива и секогаш различна од претходниот пат. На моје огромно задоволство една преубава млада дама која што вечерва ќе ми прави друштво, ќе ми прави и на вас и ќе ни раскаже се што има за себе. Сара Мејс денеска. Повели Сара. Како си, драга? Прекрасно. Знаеш, колку сум срекина кога треба да зборувам за тебе, затоа што многу сум инспирирана. Ја се најажив кога те слушав како ме најубаш, да ти кажа. Како успеваш да си толку различна секој пат? Значи, јас искрено го мислам ова што го кажам за тебе, затоа што предпоставам дека и приватно си многу... си досадуваш брзо. Самата на себе, па постојано сакаш нешто да минуваш. Не зборам само за изгледот, него за се поврзано со тебе. Не толку да минувам, а нешто што и да ми се случува, сакам да е на максимум. Сакам да ја поместам границата за што и да е темата, што и да се случува. Ти успева ли тука во нашите балкански простори, односно балкански менталитет, да протнеш некако оно што се вика авангардно и по-различно од оно што сме навикнале да го гледаме? Па не знам, се трудам. Сакам секогаш да ги следам емоциите. Тоа понекогаш ми носи и разочарување, се разбира. Ме погодува. Ама понекогаш ме прави многу срекна и како и да е, не знам друго да правам. Ова што го правам е истината што знам да го правам. Имаме многу замуебет, јас мислам да се придвижиме таму кај што ни е местото. Обично кога ги канам своите гости во нашата улица Македонија, по дефолт требаше да бидат луѓе кои што, например, имаат голем бекграунд позади себе, односно долг. Значи, тоа не значи дека ти немаш за себе, него се малку во повозрастни години. Тоа одбрав тебе затоа што сметав дека имаш многу што да ни раскажеш за своите идни планови и за она што го работеше во претходниот период. Имаше преубав настап на Скопскиот фестивал 2015-та. Добре. И знаеш што најмногу ме фасцинираше? Како може една Сара Мејс толку да биде иновативна и да го спои нашиот фолклор со такво едно музицирање? Ти благодарим. Па не знам, тоа беше мотивче кое што ќе се привлекува низ целата песна. На самиот настап мислам дека не се чу баш така како што ми беше замислено. Значи беа малце тивки вокалите, требаше они да го пеат истото тоа мотивче до многу пати понатака во песната, а мислам дека на аудиото верзијата све членуваме ние македонците. Да, македонскиот јазик. Да. Мислам дека така. Не знам, така дојде. Прво не дојде етното, прво дојде песната. Па после сватив дека тој мотив многу убаво би дошол. Кога ја почна својата кариера со цимерки и се она што го правиш, некако ми звучи странски. Не знам дали ти го имам кажано ова и претходно. И кога те видов во фолклорен мотив, викам браво, браво, браво. Како и текна, она е скрос странски лик и така звучи, успеа ова фолклоров да го вметне. Жал ти е што не ја освои првата награда? Не. Одиш ли на фестивал ми, да се бориш ми беше за жал ако не одам на фестивал за да се борам да донесам некаква песна да ја интерпретирам како што сум си замислила. Така да воопшто не ми е жал заради тоа што мислам дека тоа нешто кое што го сакав, кое што го замислив, го постигнав. Ја испеавме, ја одсвиравме песната како што треба. Тоа е најважното нешто, па после тоа секоја награда
ти многу добро знаеш. Значи, најважно е песната да ти живее после, луѓето да ја сакаат, да предизвикаш емоции, да им се допадне. Ми кажа дека пееш од 17 години, но предходно, не дека не си се занимавала со музика, свириш на еден исто така уникатен инструмент, значи се си уникатна, кој што се вика харфа и е многу редок случај да сретнеме луѓе кои што свират харфа. Не знам дали ти го поставувале ова прашање, како се случи да избереш харфа? Тоа беше твоја желба од кога осозна за себе си, го вида некаде тој инструмент на телевизија, во некој цртан како мала, па ти изгледаше магично, како се случи? Да, оној со мачките. Не, харфата ме избра мене, уствари. Ага. Значи, ја мислам дека ништо не бирам у животов, само вака одам со затворени очи и на кај ме надува ветра, таму се движам. Што си во хоросто? Требаше вага со дигресија, па да. Вага со, значи јас да донесам решение е стварно премногу тешко заради тоа што мислам дека стареам, двоумејки се и троумејки се. Инаку случајот со харфата беше следниот. Значи јас имам нижо клавир. Се запишав средно музичко теоретски. Многу сакав, уште тогаш имав некои композиторски афинитети, сакав да компонирав, диригирање исто ме интересираше, чепкав. Не знам, сакав се да правам. Имаш некој во фамилијата што се занимава со музика? Никој. Никој. Кога си талентирана? Никој. Баба, дедо, некој од предходно? Мислам дека на мајка ми, на баба ми, така, баба ми пее убава, мајка ми пее убава. Ама никој не се... Значи, мајка ми е правничка, нема никаква врска со музика, баба ми е учителка, да, наставничка. Те подржува така, од најмали нозе во твојата опридалба? Многу. Мислам дека да не беа моите родители и целата фамилија, немаше шанси, пошто знам дека ме носеа секојаш у љубен лапена, нижо со кола ме носеа у луј. Ме поддржија и за изборот, пошто се двоумев многу, сакав, се мислев меѓу правен и меѓу музичко. Ајде! За средно. Не знам, многу некако така патриотски настроена бе. Не знам. А да, слушнав дека си сакала да станеш председател на Македонија едно време сакав. А знаеш како, Сара, мислам дека нема да ни биде лошо со тебе како председател. Фала. Како ќе ги убедиш сите тие таму политичари? Да, да. И за харфата, всушност, мојата класна, професор Весна Беличанец, доби повик од факултетот дека ќе има дефицит на харфистки во едно време во Македонија, зашто има само 3 дипломирани во тоа време. Тоест, Елена, мојата професорка, уште не беше дипломирана, значи 2, како и да е. И на Елена и требаше ученик за методика да му предава. И деме ке нема харфисти. Више и така некако отидов тоа лето, Елена ме учеше и Лела заедно. Па некако се заљубив, ми се свиеше многу. И дури од втора, значи од 16, си го земав како... Си се префрлив од теоретичар во музичар изведувач. Дали може би имаш своја харфа, затоа што знам дека е многу скапа? Значи, возможно е... Си купив пред 2 години малечка келтска, Хермина се вика, таков е моделот. Требаше да ни ја донесеш тука да видиме во... Ама она не е како големата, па што има 34 жици, големата има 46-78, зависи. Нема педали, значи пак е диатонска, ама има дугминја горе кој што се само диези, неаме шаси. Еве си. Да, тоа е голема форма. Педалната харфа, да. Аха, и? Таката голема харфа немам, немам пари да си купам, тоа е. Ама не е за парите, многу е голема, нема како да ја може... немаш каде да останеш. Да, немам каде да ја чувам, иначе немам ситно ја ќе си купев, ама немам каде да ја чувам. Добро, Сара, требаше да ми кажеш, јас ќе ти помогнев. Многу ми е мала куќата, тоа е. Ајде, во иднина поголема куќа со поголем плафон. Знам дека свириш уште на неколку инструменти или барем на уште еден сигурно? Ке те видим. Не. Се трудам да свирам клавир. Не, клавир имам свирено као облигат, значи усредно. Ама не се доживувам како добра клавиристка воопшто. Клавирот ми помага само, прегледно се гледа. Пошто бели, црни дирки, лесно... А лесно можеш да ги разликуваш? Да, хармонијата лесно можеш да си ја направиш. Пример, харфата има, само пример, ако споредуваме со клавирот, белите дирки ги има. И со педалите менјаш диези бемоли. И сега, за да ја смислиш хармонијава, баш треба да ти текне. Сега ќе ставам ја цисифис за да добијам не знам шо. Така да... Да, комплицирано звучи секој. Полесно е на клавир, за компонирање, бел. Јас да зависи ета градина од среќи. Имаш позади себе колку композиции? Колку песни за сега?
Оф, па не знам, мислам сите песни кои што излегле се мои дела авторски. Не се само мои, нели, дел од нив се соработки. Само една песна е на Таци, Убав сон. Другите сите се зошто така или така само за себе, не им веруваш на другиве или пак мислиш дека тоа што ќе се го направиш за себе е она најискренот? Не, заради тоа што не сум пеачка јас, не се доживувам за пеачка и не сакам, да. Па ја баш те доживувам за најпеачка. Мислам, работам само за себе зашто така ми доаѓа, зашто сметам дека целта ми е да оставам музика што сакам да ја оставам. Значи, идејата тргнува од имам песна, е па сега е па што имам песна да си ја испеам, а не да. Леле ми се пее песна, ајде да направам песна за да ја испеам. Значи, а зашто, например, не имам песна, па ќе ја дадам на Бојана? Сакаш? Па добро, сакам нормално, супер се твоите стари. Договорено. Договорено, ова луѓе да се запамтим. Ајде, здравје, таман го меркам. Здравје, да, ова е опасен договор, опасен договор. Срчам. Да, меѓу другото сакам, еве има сега мојот за Ќелко Таневски да пишувам песна, така да. Јас, јас, и за тебе. Па да, тоа ќе ми биде голема чест, искрено ти кажам. Сакам, супер, и јас еве готово. Договорени сме стварно. Пошто сега период на новогодишни празници ни помина новогодишниве еуфории, ама се уште имаме накитани елки и лампиони и убава атмосфера, да. Некако природно со тебе доаѓа и убавата позитивна атмосфера која што ја носиш во песните, секогаш ти се наменски. Имаат прекрасни наслови, градина со цреши, врне. Сега имаме новогодишна песна. Срекна нова година. Срекна нова година. Многу ми е драго што ќе ја чуеме тука во улица Македонија. И ќе те придружуваат момците од Балкан Инструментал. И мислам дека прв пат ќе ја чуеме акустично. Да. Вака? Да. Па, има ли луѓе за поголема често до ова? Прпати оживува акустично. Ајде, Сара, да премиерно ти чуеме. Како звучи новогодишната песна на Сара? Акустично, заедно со Балкан Инструментал. Ајмо! Многу внимателно ја вежбаа песната. Знам, им верувам, сите ми се многу драги. Да. Рики ми е и комшија дори. Два-три дена беа затворени дома и вежбаа. Верувај, многу беа. Дакај, момци? Го знам, јас сум од нивната страна со инструментот, така да ја знам тежината на инструментално. Драги мои луѓе, уживајте во убавата Сара Мейс и Балкан Инструментал. Ајде. Има една магија, светот го освојува. Има моќ чудесна, кај ситно си насмевка. Таа ноќ волшебна, во сите бои шарена. Носи прав звездена, ме прави најразгалена. Раскажи приказна за неа, заиграј искрено од срека. Остави подарок поделка, срекна нова година. Раскажи приказна за неа, заиграј искрено од срека. Остави подарок поделка, срекна нова година. Многу цвочиња, многу мили дечиња, пеат песна весела, заедно мала снеголка. Та ноќ волшебна, снежно бела ледена, за нас бајка пишува, за секој од нас посебна. Раскажи приказна за неа, заиграј искрено од свека. Дом, остави подарок поделка, срекна нова година. Уепаром-пом-пом, раскажи приказна за неа, заиграј искрено од срека. Дом, остави подарок поделка, срекна нова година.
Srekna nova godina. Srekna nova godina. Wam bararap, wapam, tabarapa! Браво, Сара, браво, Балкан инструментал. Да, да, може сакаш да микрофон? Микрофонот? Да, да. Микрофонот може да ни притреба. Знаеш, може нешто спонтано може да се случи. Сизмар, играв. Па да, играњето е никако и твоја природна страна и талентирана си, мултиталентирана. Заборави, фете, сега ми е многу криво што најавата не кажа дека си мултиталентирана. Срцка си, ти благодарам. Играш од мала, се занимаваш професионално со тоа или пак... Играм тоти... само од почеток на танц од звездите до крај на танц од звездите. Ама тоа таму изгледаше многу профи. Така, лаже камера. А не лаже камера. Само така лижеш. Не, па Мишо е сварно многу профи дечко. Аха. Мислам дека ќе те видиме, да? Еве го тој момент. Да. Тука не знам која вечер беше ова. Ова беше некаде при крајот на... Не, ова е на почетокот. Чато негде при почеток. Аха. Меѓу почеток и средина можеби. А добро. Значи сварно имав среќа да ми се падне според мене најдобриот танчар. Мислиш дека ако некој не е талентиран за танцување може да го научи некој профи? Јас сепак мислам дека треба да си го носиш тоа малку во себе. Па што знам? Або мислам ја дека секој може све да научи. Аха. Ја не верувам толку многу во талент колку што верувам во работа искрено. Аха. Мислам дека ако многу работиме нема како да не успееме да постигнеме некакви видни резултати. Со Мишо знам дека бевме еден од паровите кои што највеќе вежба. Имаше и други парови кои исто вежба, ама ние пример за финалето па главевме од 12 до 12 сигурно на проби, само правевме пауза за јадење. Аха. Ама стварно многу се трудевме, вежбавме и затоа можеби упорна си за се така во животот. За се. Не се откажуваш лесно, нели? Да. Паника ме фаќа кога нема работа, се измислувам само некакви обврски. Значи, многу сум воркохолик. Да, ми се смеја у средно другарчињата, памтам, опа, од екскурзија се враќавме и ја се враќав да вежбам. Не знам. Значи, многу си амбициозна. Да. Мислам дека сум. Имаш време за приватен живот, затоа што знам дека имаш многу снимања, работиш паралелно, професионално, како харфистка, правиш песни, еве, идеш на емисии вакви. Абе, драго ми е што ја работам работата што ја сакам и на некој начин, пошто музиката е лайфстайл, музиката е начин на живот, така да тоа е приватен живот, деда знам. Значи, со самата работа мене ми е убаво интересно, значи сега ми е преубаво со тебе тука. Дурсвирев со прекрасните ваши музичари, ми беше исто убаво. Аха. На работа која одам со оркестарот ми е многу убаво. Така да, не знам, све ова живот, убава работа. Било инаку, гледам да си го планирам времето и мислам дека све кое е организирано, ќе најдеме време сигурно за приватен живот, за другари, за пријатели, за да излеземе, обожавам да пием црвено вино. Знаем и да излегувам со кучето, многу сакам да се дружам, така да мислам ако се добро организираме, имаме време за се. Мислам дека баш онака спонтано влезе на естрадата, иако не изгледаш на девојка која што се труди максимално да биде популярна и да биде, не знам, нонстоп да ја има негде, дека тоа доаѓа некако спонтано со тебе и за тебе. Има некои работи кои што те променија од кога не сакајќи влезе и стана популярна, и стана многу популярна. Дали нешто се промени кај тебе како Сара, Сара Мейс, или нешто остана имуна на тие работи? Па, може би единственото нешто што се промени, уствари како и да звучи ова, ама кога размислам искрено, на поише луѓе им станувам повеќе крива. Имам чувство дека често пати, зашо кога знаеш, ти пак ќе кажам, кога работим еден проект, значи милиарда луѓе се вклучени во проектот. Значи, и многу пати, сакајки или не сакајки, луѓе се мислат дека некои работи намерно, не знам, нешто се десило, ако не е тоа така. Не знам, мене ми е убаво, јас се чувствувам исто. Пак го работам тоа што го сакам, со таа мала разлика што понекогаш ми има на телевизор, така да... Или што не знам, убавото нешто преубаво тоа што некакви дечиња кога ти се израдуваат, не знам, на улица, најискрениот момент. Добиеш доза на љубов што најчесто ја добиваш усвари од животните, така безрезервно и најискрено. Значи тоа е многу пријатен момент или памтам еднаш ми се случи, не знам, нешто бев баш разочарана, онака си
некако, да си мислам. И една жена ме средна случајно и почна, не знам, преубави зборови. И те врати онака од... Да, не луѓе што те сакаат како лик, нешто да ти рече, не знам, многу ти се убави нозете, глупости, него што баш ти ја сака музиката, тоа е нештото што не прави највеќе срекни. Па затоа и работи. Значи ти викаа, бе, чека, има зашо да работиш, работи, давај, малце, посамувај. Немој да се откажуваш. Го чувствуваш тој притисок, оној неубавиот притисок, негативниот притисок од целава приказна околу Сара Мес, естрадната уметничка? Па да... Има ли некој лош момент кој што би сакала да... да го бришеш во целава приказна, не знам, не разни сакам, коментари да. Кои што може би, предпоставам дека се судруваш по никогаш, љубомора, дали луѓето околу тебе се променија во однос на тебе, од кога, не знам, ти стана популярна? Па, имало луѓе кои што си мислеле дека, пример, намерно сум ги заборајала, што ми било криво заради тоа што никогаш не било тоа така. И сега одмеѓу може да се извада таа сега стана популярна, па сега не да, е, тоа е многу глупо што така... Или знаеш што сум приметила? Леле, се убив со столица. Не, не, нема да се убиеш, јака е, цврста е. Ја сум крива. Например, сум приметила луѓе кои што ги знам, не знам, пример, основно сме учели или нешо, и ке те види и ти го избегнува погледот. Ама чекаве, ја те знам и сега... Знаеш, онака како да очекува, ти може него знаеш како он да ќе си мисли дека ти ќе му се правиш нешто. Фрајерка, уствари нема врска. Така глупи муавет, иначе... Не, јас сум сварно, мислам дека сум скрос иста, значи... Нема зашо да се менјам, мислам, глупа е, што е причината јас да станам, да ми има на телевизор, за да престанам да нешто комуницирам со луѓе. Не, пак ја кажам, целта ми е да оставам музика, не да ми има на телевизор. Супер што ми има на телевизор, тоа е делот. Патот по кој што годиме за да оставиме музика. Значи, тоа е дел од нашата работа и тоа е прекрасно. Тоа никако не треба да не промени како личност. Така. Што дека нас не има на телевизора, некој друг нема, мисли. Да, тоа е... Сега со својата работа. Да, тоа е сепак малце по-различно. Кариерата ја започна заедно со твојата другарка, ќе кажам, Цимерка, и се викавте Цимерките, која што се вика Ива. Не знам, уште тогаш те забележав кратко шишана, авангарден спот, некако се во некоја природна средина, нешто ноншалантно си пеа двете, а се онака се гледа дека се потрудиле. Зашто се случи да не работите повеќе? Е, че ја прашаш Ива за тоа. Не за ке ја прашам. Ива е тука со нас и многу ми е драго што е тука со нас. Мислам да и се приближиме таму затоа што ќе треба да пееш. Ајде. Како си, Ива? Цимерки, не сте повеќе? Па не сме, ама одам на гости кај не за дома. Одиш, кафе ја научи да вари, и знае нешто да сготви понекад. Ај не ја издавај. Најтешко да издавај. Ама не ни се приближува, тоа ми е најчудно. Може да дадеш старче. Далеко. Тој си таму. Зошто не сте веќе цимерките? И реално не сте цимерките? Па завршивме за факултет, шо? Сега секоја си живее ваму таму. А тоа беше моментот, тоа беше моментот. Обично се случува кога еден бенд ќе се трансформира или некој дуо ќе повеќе нема да работат заедно. Реално да повеќе не се ни пријатели приватно. Вие останавте заедно пријатели, еве. Тоа е тоа луѓе се гледаат. Ние не останавме пријатели, него ние сме најдобри другарки. Најдобри другарки. Sisters. Да, едноставно forever. Не само што правиме музика заедно, мислам, добро да одамна немаме склопено некоја песна, али мислам, секој ден се гледаме на кафе и муавети, како сестра, не се сакам буквално. Не се налути што почна само да си работи и стана ептен јака тука кај нас? Не, не. Да ми се налути, она ме остае, како не. Да, јас... А она ми јаскина, да се разбереме. Не си тука за джабе, заедно ќе ни одсвирите и одпиете пеперутки. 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 Во позадина го гледаме вашиот спот. Да. Само да ги подсетиме гледачите како тоа изгледаше, кога бевте заедно, реално, да. И кога бевте цимерки. Добро. Никогаш не е казно. Ајде да уживаме. А за Пеперутки кажаш шо, како што се дешава? Пеперутки заедно? Дека не, песната не е авторска. Аха, не е авторска. Добро, не песна, нема врска, бе. Песната во избода на цимерките. Ајде, песната во избода на цимерките. Приказната не ја знаеме. Значи, песната е моја и на Драган, а аранжманот е на Таци. Тоа сакаш? Тоа сакаш. Да кажеш дека не си автор, само како изведува. Поштена ни е многу мала. Како и да е, Пеперутки убаво звучат. Ива убаво ја свири, а ти убаво ја пееш. Дајте да уживам. И да пијам винце.
Ајде. Сакам да ти речем квинта да ни пееш на рефринот, ама забудев, ете касно ми тека. А микрофон ке ми даш? Микрофонот, така е. Повели. Слушнам сега идмо да ти раскажа, што во мене ти побудуваш и да ти опиша, колку си важен ти за мене, колку си важен ти, колку сум луда јас по тебе, колку сум луда јас по тебе. Некогаш ми иде да ти плеснам се во лицето, директно и или индиректно, ама искрено. Внатре што ми причинуваш во душава, внатре што се случува, колку сум полуден. Перутки во мене летат, кога ми се смееш. Перутки во мене, само и да мислам на тебе. Дали знаеш како ми е мене, кога далеку си от ова мое мало место, мое пространство. Особава, тука сега да, сакам да ми покажеш ти романтика. Перутки во мене летат, кога ми се смееш. Перутки во мене, само и да мислам на тебе. Браво, цимирките. Браво, Нарче. Ива, биде ни тука близко, ќе те искористиме пак. Ке си седам таму, ќе ме викнеме? Да, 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 ќе те викнеме, а може и тебе ќе ти текне нешто спонтано, па ќе ни улеташ. Па не, дека таму е шишата со вино, два само две чаши ви стаја за тоа. Остави нешто и за после. Опасно си е.
Браво, браво. Навистина е многу убаво кога ќе видиш таква поврзаност, пријателска, другарство. Да, се, јас мислам не на секој му се случува, да. Ама јас сум многу срекна што постои Нарче. Не е дека за џабе те прашав дали се случи нешто меѓу вас како пријателки од кога не им решивте, секој си има свој пат, нели? Па треба да си го продолжи. Обично, нели, се случува па да се скараат или да... Не, воопшто, ние скрос се дружиме под еднакво на истиот начин, со тоа што секоја си тргнала на свој пат, како што каже на некој начин. Важно ти е твоите пријатели да бидат тука и имаш ли онака... Скрос. Пријатели од многу одамна, кои што ти се неколку, и тоа ти е тоа? Да, и сум многу голема лигла во однос на тоа, например, кога ми треба поддршка, ако не ја добијам, кризирам. Многу ми се важни пријателите и да, многу ги сакам. Мислам дека се многу важен дел од служувалката, наречен на животот. Кога влеза на естрадата, се судри понекогаш со лажни пријателства, со лицемери, со луѓе кои што може би на некој начин сакаат да те изиграат. Дали си наивна? Па да, ми се сметам за многу наивна. Тоа не е глупа, валјда, него... Не, тоа не е него глупа. Е... Знаеш, сакам да се водам, да. Секогаш сакам да се водам на правото чувство, на вистинскиот инстинкт. Просто, не знам, да е... Да не е, знаеш, не од кога влегов во естрадата, туку последнава година дена бе изгледа созрев, изгледа пораснав, откако напуни 25 години. Па 25 години, да. Неколку месеци пред тоа, некако почнав да сваќам дека уствари луѓето, биле особи кои што, знаеш, има луѓе како со предумисла, нешто прават филмови и после тоа не е така. Значи, знаеш ли тука да ги тоа провалиш? Тоа е тоа лажно, уствари, кај луѓето што ги... го открив сеа пред месеци. Се разочаруваш во такви моменти? Се разочарив, зашто се разочарив, ајде работата, зашто сватив дека тоа уопште постои како нешто што и да е. Со што се релаксираш дома во такви моменти? Имам едно CD ново, подарок ми е од Димитар Ела Фицджералд, така да тоа у последно време ново ми е. Добро што го спомена Димитар. Како е Димитар? Те добре, одличен е, да. Како се снаоѓа со твојата хиперенергија и со твојата огромна како љубов? Како ја се снаоѓам со неговата хиперенергија? Он сега не е гостин, тука си ти гостинка. Па не, како се снаоѓа? Важен ли е партнерот да биде разбран за овие работи? Да, да, апсолутно. Знаеш, ако има, не знам, љубомора и трипање, тоа би било лошо, многу е важно да има поддршка и разбирање. Што има? Има? Да, постои. Постои баланс, предпоставувам. Ти балансираш за неговите обврски, тој балансира да. За твоите. Не, во однос на тоа немаме никаков проблем, пошто мислам дека се разбираме. Супер. Знаеме двајцата дека сме од јутра до сутра со обврски, така да... Романтична си? Па, знаеш да мислам... спремаш изненадување романтично? Знаеш, има една особина што ја немам за да видам доволно романтична. Која е таа особина? Не знам особина? Да готвам. И сега, а, не знаеш, ако не мора да готвиш, можеш да си нарачаш. Одма си замислувам некоја таква вечера, преугова, што нели девојчето јас готвило. И тука ми се кржи целиот романтична муа. Па свариш пагети са. Инако да, обожавам други романтични работи, небо, звезди, море. Да. Љубовта е љубов. И јас обожавам. Патуваш? Патувате често? Да. Сакаш да патуваш? Имаш време? Да, и во последно време сакам да патувам со мотор. Тоа ми е со мотор? Што ова него видовме? Доживување. Со Зоки и со Ленча тоа си правиме обавезно тури. И искусив ново доживување, самиот пат веќе и ти го мирисаш и го ги лежиш кривините, некако појак ти е патот отколку со кола. Сакаш адреналин по природа? Да, дали би скокала банджи, појма да. Неам, видела на луда железница, би се возела. Сакам, сакам, ама за ете можеби тоа е еден фрагмент од животот кај што не би ги преминала границите, а би се стоела така под нормалата. Добро. Што е она што првпат во животот, која песна е првата песна што ја научи во животот да ја пееш?
Се сеќаваш ли на некоја песна која што си седела дома пред огледало и си... Да. А која е таа? Значи, кога заоѓа сонцето денот. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува. И сегаш пев, што го позлатува. И мајка ми каже, не е така, што го позлатува. Со оваа песна, ствари. Со оваа песна, ствари, влегов на нижо музичко, например. И памтам дека мајка ми ме спремаше. И точно тоа беше моја отот. Што го позлатува. Што го позлатува. И така, бевме три другарки, само мене ме примија жива среќа, нели без врски, нема мама, тато, нема никој музичар и така среќна бев. Оваа ми беше првата песна која што се трудев да ја научам за да постигнам некако. Со каква музика порасна? Што слушавте по дома? Пошто претпоставувам дека родителите имаат огромно влијание врз она што децата го слушаат. Брат ми со која песна се спремаше за музичко. А, ајде. Станува интересно. Добро. Микрофонот мора тата, тоа е дел од... Да пукнеш, леле, што ми направи? Да бегам и прескокам дидови, да ме лати ки на твоите кучиња. Не можам ки умрам. Стварно, таа песна, брат ми, много ми беше смешно, дека ќе спремаше, он сакаше таа песна да ја спремаше. А ти му се смееш, а? Да. Како ми кажеш, нема шанси да поминеш со ова, брат ти се занимава со музика. Брат ми се запише на нижо, ама он престана да свири, пошо неке. Мислам, нижо идеше 2-3 години, 4, нешто така. И памтам дека му помагав да свири клавир. И имаш Петар, ајде сега седни, нели, вака раката, ваката. Него нешто не му се вежба. Еве сега, чекај, сега ја почнам. Шо викаш вака? Добро. И така ми беше тешко него да го учам. И ја рекам на моите ве, молам, запишете го на футбол, дете во на бокс. Нешто друго не е за музика. Да. Добро. Не си се пробала уште како глумица, така? Па не сум, а да ти кажам, сакам. Пееш, компонираш, свириш, да. Имаш многу таленти поврзани со сцената и знам дека имаш желба да станеш глумица. Имам желба. Не е дека имам желба да станам глумица, ама значи, и тоа не филмовата индустрија, а театарот го обожавам. Значи, многу сакам театар, редовно го посетувам. И тоа е доза на уметност, пошто сега реално у ноадејс, кај што живееме, нема толку многу наша уметност да конзумираме. На нас ни треба да идеме да слушаме концерти, не знам, да дое Стинг, ла-ла-ла, Лупетан. Да, ама далеку. И театарот ми е моментално, може би, најдобриот начин на кој што конзумирам. Каде што црпиш малку уметност. Пијам уметност. И ондак, самата уметност, како поим, за мене е едно клопче во кое што треба да си влезеш во филм. Сега, дали ти ќе си пееш и ќе си влезеш во филм, па другите ќе си речат можеба за бегане, ама добро, ти па си битно во филмот. Дали ќе си на сцена театрова и ќе си во некаков, во некаква роља, образ, како се вика на македонски, улога. Улога. Фала. Или било шо и да. Си мерката? Да. И така да, не знам, пример на танцот, на некој начин се доживував за глумица. Пошто на танцот, например, ако играш румба, ти треба да си секси, треба да си љубовна, да си заносна. Ако играш пасодобле, ти треба да си јака жена, кај ви скинам си, ха. И така има некои моменти кај што таму си така, не ли, у таа некоја заблуда. Добро. И многу би сакала да влезам во некаква улога, која што нема да е мојот лик. Да, нарече ме подсети еднаш кога бев у театар. Леле, браво. Ама бев конференција. Добро, тоа не се важи. Да, тоа не се важи толку, ама бев, да, ми беше интересно. Буре Бару, таа на Батаја праше постановка во Киц во Софија. На бугарски беше тоа и така интересно ми беше. На концертите со пеење што ги имавме во Софија исто водителка беше се групирав. Ми говорам малку, да, ама мисля, че сум забравила. Пееш на бугарски? Трок. А? Како? Нешто на бугарски? Па не знам. Па не знам. Не ми текнува некоја бугарска песна сега. Не мора никоја бугарска, нешто што таму... Нелија вика, Гергана. Боли, как боли, да ме болиш ти. Не, не, не. Добро. Не знам. Добро, добро, добро. Предпоставав дека знаеш да зборуваш бугарски. Сака понека спонтано некоја бугарска песна, ама никако не ми иде. Да, не знам, со не ми... тебе. Да, никако не ми иде. Никако с тебе не ми оди. Не знам. Добро, зборувавме за глумата. Сигурно има некоја што посеќе ми текни, ми ја криво што не ми текнало сега, ама дим да ме няма вика. И добро, таа е за рапување. Таа веќе не е ни за пеење, таа е за рапување, а тоа не се важи кога не е пеење. Каква улога би сакала? Што би можела да глумиш, трагедија, комедија? Не знам појма. Кај се гледаш себе си?
која би добила некоја улога театарска, да не е филмска? Па на некоја хистерична жена забегана што убила 10 мужи предходно. Јас би ти дала некоја болна љубоморна вака што се убиче. Е, добро ме потсети, љубоморна си по природа? Не. Не сигурно си за тоа зајмам затоа што ќе добитнам и Димитар на гости. Не сум љубоморна, стварно. Мислам дека јас сум најубава и немам поубави од мене, не сум убава. Не си многу нарцис, не си, мислам, убава си. Не, се шалам, стварно. Па, мислам дека сум малку љубоморна. Аха, тоа е убаво да бидеш да не сум. Ама не сум многу љубоморна. Мислам дека сум однака у граници тамански, значи не хистеришам, не правам драми. Некако изгледа твоето... Не, стварно, не се сомневам, значи, ако дознам дека нешто добро, ама иначе вака не дека си влагам. Не сум љубоморна изгледа, знаеш, да. Минимално. Морам да те прашам и за стајлингот, затоа што тоа е еден неминувен момент кој што кај тебе е очигледан. Мислам дека си своја глава и дека тука многу не дозволуваш што тебе да експериментираат. Точно знаеш што сакаш. Дали е така? Не. Не. Значи, точно мислам дека ги имам избрано двајцата луѓе најдобри на свет што се однесува за тоа. Им оставам на нив да прават што сакаат со мене, пошто мислам, пошто сме другари и приватно. И мислам дека многу добро ме познаваат и знаат секогаш како да ме погодат. Значи, Фросина Ангеловска е мојата стилистка, која што секогаш стварно ме погодува и не може нешто што она ќе направи да не ми се свиѓа. Што она ќе ми предложи да не ми се свиѓа. Еве, за пример, денес ме премисли. Требаше да бидам иста како тебе и среќа што ме премисли. Да. Значи, она ме шминка, она ме облекува, она ми смислува што да носам, у кој момент да го соблечам, ми ланчиња, обетки, све. Освен пердувите се мој момент, што она секогаш ме советува и ка дај више батали ги тие пердуви. Ма не можам смени да се откачам нешто. И единственото нешто што не се согласуваме е што Фросе сака да ми става накити, а јас па не икам накити, никогаш никаква рација ми се чисти клот, ако може некоја камера да ги фати, ова као на наградна игра, го извлековме добитникот Сара Костиновска. Иначе, ете, и ова е незина шминка. Пример, она е таква луда, скроз сака бој да шляка. Мислам дека викам да, исто и Дарко Петковски сакаш да е мојот фризер. Да, и он понекогаш дури не ми ни кажува каква боја ќе те фарбам, сива денес. Ми викам, он више ја мути бојата, бе, Дарко, како сива, викам. Не, ајде сива. Јас мислив за тебе. Така да и он исто, и секогаш ми прави преубави фризури. Вчера исто имав нешто таму, ми праше една преубава фризура ми направи. Денес му викам, лете, молам, викам, закај Бојану, емисија, сакам вчера таа фризура преубава ми беше. Уште поубава ќе ти направам. Викам, не, таа од вчера сакам. И не можам, најболи се, они двајца се најболи, стварно. Добро, има нешто што никогаш не би го направила на себе во смисла на тетоважа, во смисла на стајлинг, на фризура, на шминка? Све би правила. Многу сакам да експериментирам се. Леле, многу сакам сега да си ставам ракав, значи веќе година дена се спремам да се тетовирам. Малце само ми е проблем, пошто со харпата не знам како ќе изгледа. Многу е јако, знаеш кој момент е најинтересен, што ќе возиш мотор, ќе имаш ракав, односно тетоважа до тука луѓе, и она е харфистка. Валјам со моторот, брнчам Ямахата, валјам се да заважите, здраве се на харпа. Да, харпата е толку нежна, толку сензуална. Ти днес божествен инструмент, окей. И сакам многу, имам една тетоважа. Ама сакам и ракав, сакам и уште други работи да правам што се внесува до тетовирање. Мислам дека не постои нешто што не би правила, зашто најчесто сум на yes man принцип, значи све што ќе ми предложат ново и откачано, викам да. И тоа ми е единствениот услов, да е откачано, да е забегано и да не си одговара така. Сакам дисбаланс. Не, па добро, добро, некако тоа е природно за тебе и така некако и најлогично ми е тоа да го имаш ти. Сара, што никогаш во животот не би отпеала? Музиката нема граници и тоа е она што не би требало да не ограничува во правец. Ама има ли нешто што никогаш не би сакала да го пееш? Има ли некој правец што го осудуваш? Па реално, следната песна што ќе искочи, све ќе ти каже. Навистина? Со имиња, со презимиња, со све. Да ни откриеш. Ама од прилика не ќам. Мислам, пошто е многу и сакам да биде сурпрајз цело време, си го чувам за изненадување. Столчасо. Мислам дека ако било која мелодија ми ја дадат и ми дозволат ја да се ја реаранжирам или да си направам моја варијанта, би ја испеала секоја мелодија.
во така чуден и неодговарачки фазон. Ама инако има песни, има многу песни што не ми се свијат, не можам една да ти кажам. Палја има пуно, пуно ствари, ама затоа уследната песна, ке го чуваме. Сара, сними многу, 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 многу храбар спот за Намбареа. Не можам да не те прашам, не ме гледај така. Не, ако, ако. И најголемата подршка доби токму од твојот татко. Дали тоа значи дека во вашата фамилија постои баш онаков слободумен дух, сите се поддржувате затоа што знаеме дека живееме на овие балкански простори каде што секогаш нели родителите знаат да кажат леле сине што ќе кажат комшиите, немој така што ќе каже маре од трети и така натаму. Значи јас сум многу благодарна на моите родители заради тоа што не воспитувале мене и брат ми секогаш да сами сватиме што е добро за нас. Сами решиме дали ќе го направиме тој чекор или не. Значи памтам пример кога сум се вратила дома и сум му кажала на татко ми дека леле сум се скарала со некоја другарка или ми ја зеле јакната и кога почнам да му се лигам кога па шо ми е Галя, оди врати се, те удри, удри и ти врати. Не така, стварно така ме воспитувале. Да се сами. Ако сакаш да се тепаш, оди тепај се, ако не кажеш да се тепаш, не се тепај. Значи многу ми се свига што ми давале секогаш слобода да решам што сакам. Значи кога се запишував на факултет, сакам у Софија да учам, разбирате ли? Ама не, Сарче, како ќе биде, па што поскапо е таму нормално. Имам ве молам, сите стипендии ќе ги освојам. Морам, таму сакам, готово сум решила кај Малина Христова, кај таа професорка. Значи секогаш ми давале слобода да решам. Значи претходно им го пуштив и дема верзијата на спотот, дури мене ми беше повеќе незгодно од нив. Ама ја сакав да биде тоа спотот, пошто тоа беше песната. Како што ти кажав и кога дојдов, дека кога имам некоја емоција, значи сакам да иде во екстрема, сакам да иде на максимум. Значи тоа било сексуална емоција, сега нема да се правиме дека сум за лампиончињава нешто нова година. Не. Значи тоа било таква емоција, сум сакала да ја прикажам на максимум, ама не сум сакала ја да биде пример, не знам, ефтино со танги, со мешај куковима, ајде деколтиња, големи шишки и такви работи, него сакав да биде онака како што беше. И ми е драго што мене ми се свиѓа тоа, јас стојам позади тоа и ме поддржава зашто знаев што сакам. Им кажа, се сеќавам дека дури имаш изјава и од твојот татко, многу храбра, многу реална и многу поддржувачка, да. Каде што вели би посакал секој од вас да има ќерка како што е мојата Сара. Да, сега ми разплачу се најдив пак. Па да, да, навистина тука во со овој наш менталитет кога луѓето повеќе се замараат што мислат тие околу нив отколку што тоа тие сами чувствуваат, навистина е доблесно и редкост некој да биде така силен и храбар. Не знам што да ти одговорам, мислам силна, храбра за тоа што знам што правам и што го сакам. Значи понекогаш сум вага и стварно се мислам, ако нешто знам дека е тоа, тоа може кој што сака да ми избори. Значи на пример што пред да го извадиме спотот, нели на блиските го покажуваш, има луѓе кои што не се согласуваат, ама ја знаев, реков окей. Свесна сум со што се соочувам, значи многу од луѓето ќе речат ова е, ја не гледам нешто премногу, само тоа е, значи, сите водиме љубов денес. Да водиш љубов е убаво. Тоа е прекрасно. Ама не баш што се усмелуваат тоа да го прават јавно. Да, ама тоа не е јавно водење љубов, тоа е давам само пример. Тоа е моментот за кој што е таа песна опејува. Сакам да кажам дека треба да опејуваме убави работи. Значи таа песна се опејува убава работа и значи спотот нема како да е нешто друго. Се треба да бидеш храбар, како беше тоа, среќата ги прати храбрите. Така е, така е. И драго ми е што ти имаме како таква, тука малку да не раздрмаш во ова сивило кое што владе и каде што се е или наредено според некој шаблон. И знам дека си имаш пријавено на аудиција за таленти 2011 година. Мис? Мис? Ова не го знаев. Замисли, замисли, многу си паметна за таму. Сакам да те прашам дали се сложуваш со сите овие шоуа кои што се појавуваат и ги има во огромен број. И дали мислиш дека тоа е вистинскиот начин да еден човек или девојка, неважно, да си го најде својот патот
пат на, на естралата? Да, значи, јас и Ива почнавме со едно такво шоу. Значи, ние дојдовме од Јас имам талент, така да... Тие се многу добар начин за да, нели, се изрекламираш. Интересни се, луѓето ги гледаат, секој ден ти има на телевизор, а тоа го прави некој да биде популарен, ако го има на телевизор. Ама потоа ќе нема никаде. Да, сега тоа сакам да ти кажам. И тоа е супер начин за да ти, види, си ги покажеш вокалните способности. Тоа е само еден фрагмент. Значи, или си покажеш како изгледаш, или колку си харизматичен. Окей, тоа се три фрагменти. Според мене, најважниот е четвртиот, кој што е тој што останува по, и дури и после твојот живот. Значи, кога некоја клинка што ќе се запише на харфа, ќе гугла кој свирил или кој пел или не знам пеачка без разлика или кларинетист, нема врска. Значи ќе ја чуе, ќе му се свига твоја песна или ќе му се свига моја песна, значи песната е таа што останува. Значи сметам дека најважно е супер да имаш... се шоуата, ама после песни, така. После шоуата за да што се понатам? Задржи актуелноста, популярноста, пошто не е поентата да си популарен, пак ќе кажам, поентата да оставиш музика. Значи после треба разумно да се размислува и да се прави музика, која што ќе биде нешто ново, која што ќе дадеме приказна, филм, значи проект, значи да има некаква музика, не знам како да се изразам, ќе да размислам. Те разбрав. Која што нема да биде само онака штанцана за колку се јас сум популарен, види и ќе штанцаме песни за да може да имаме настапи, ла, да, ла, и кратко, супер. Кратко трае. Да, така. Онда барем така мислам ја, може не сум напаметна, може не сум управо. Мислам дека си многу млада и дека допрва треба да го покажуваш тоа што го носиш во себе. Музиката знам дека е твојот живот и така треба и да остане. Среќа што не стана председателка. Имам време. Среќа што не стана председателка. Може ка немаше да бидеш толку позитивна, пошто претпоставувам дека политиката ќе те сведеше на некое друго ниво. Мене ми беше задоволство што беше тука со нас. И на мене. Што беше толку искрена, затоа што денеска е многу голема редкост да некој сака отворено и искрено да зборува за себе, а и толку искрено да работи тоа што го работи. Ние имаме една навика и стално ја практикуваме секоја емисија и на крајот на нашата емисија. Ова позади тебе го нарековме дзидот на славните, односно плочките на славните. Затоа што немаме реален дзид. Дај биди креативна. Да ви шкртнам? Да. Ајде. Само прво да ти кажам дека и на мене ми беше стварно многу прекрасно и да ти заблагодарам за поканата. Да си одберам моја плочка или да шкртам каде сакаш, кај било? Што сакаш? Колку сакаш? Аха. Не знам дали знаеш и да црташ. Ајде ми нацртаме на харфичка. Значи, ваха. Не знам колку личи ова на харфа, ја го столчувам. Еве цурата ќе ја нацртам. Значи, еве ја фацата. Еве со долга коса. Аха. Знаев дека знаеш и да црташ. Значи знаев. Одвратна ми е цртено. Одвратен, ама добро. Аха. Чекај. Свака ова деко треба да оцелеш. Добро, требаше да ми кажеш ке ти донесев и зелен фломастер, плав, па ке можеш да направиш целен пейсаж. Така. Многу глупо нешто ми текна да ви напишам, ама добро. Добро. Не се замаре. Во? Не јаме она за бришање. Кога бивме мали со рака. Браво. Леле, го ја ишкртав цела табла, се ја сватим. Еве, уште едно е. Браво, Сара.
Одлично. Треба да најавам и дека интересно нешто се што следува е ќе свириш и ќе пееш. Да, ќе бидеш две во едно. Да. Што ќе слушнеме сега? Се за ова е поврзано со муабетот дека не знаеш да свириш. Ма стварно не знам. Дека се правеше дека не знаеш да свириш. Да, значи не знам да свирам, се уште останам на тоа, ама ќе се обидам на некаков начин да ја. Ама денеска во улица Македонија ќе пробаш да ни освириш нешто. Да. Нема да пробаш, него ќе го направиш тоа добро затоа што те слушав на пробата. Она што го слушаме сега за крај е Градина од Среши, последното на Скопски фестивал 2015. Сега е Unplugged. Пијано верзија, Сара Мейс. Ние немаме харфата, ама ти имаме во уште по-убаво светло. Ајмо. Прво имаше една емисија, се викаше микрофонот е ваш. Ајде да те чуеме. Да не било на вашите 5 минути тоа. Не, не, не. Бајки принце тој и тогаш се е толку убаво птица видов лична летна бедна слична песна но некогаш е толку лош ладен тој зарива нож во срце во истото Чука најзабрзано за него. Зошто ми правиш вака, ко цвет во пролет ме расцветуваш, на градина отсреши мирса. Но зошто веднаш после тоа ме оставаш без вода? Зошто ми правиш вака, ко цвет во пролет ме расцветуваш, на градина отсреши мирса. Но зошто веднаш после тоа ме оставаш без вода? Некогаш не дишам од неспокој, само воздивнувам најдлабоко. Лебед видов тивко плаче, па се нурна да се скрие. Принцот понекогаш е лош ладен тој, зарива нож во срце во истото тоа се. Чука најзабрзано за него. Зошто ми правиш вака, ко цвет во пролет ме расцветуваш, на градина отсреши мириса. Но зошто веднаш после тоа ме оставаш без вода? Зошто ми правиш вака, ко цвет во пролет ме расцветуваш, на градина отсреши мириса? Но зошто веднаш после тоа ме оставаш без вода? Ниту со неко можам, без него сакам кревка сум.
зашто ми правиш вака, код свет во пролет ме расцветуваш, награди на оцреши мириса, но зашто веднаш после тоа ме оставаш без вода, зашто ми правиш вака, код свет во пролет ме расцветуваш, награди на оцреши мирисам, но зашто веднаш после тоа ме оставаш без вода, да веднам. Не можам да смислам поубава одјава од ова. Жал ми е многу што ќе се разделиме од вас и да не звучи патетично. Сара Мис повторно ќе биде низ нашата улица Македонија и ќе ја задолжиме да ни прави волку убава музика и понатаму. Останете со нас во следното издание на улица Македонија. Благодарам за поканата. Се гледаме.